Здраво, јас сум Томчо. Моментално се наоѓаме во село Велмевци, едно од 34-те живи села во Демирхисарскиот регион, на 25 км од Демирхисар. Во падините на Илинска планина и интересно е што ова село се наоѓа на 944 до 957 метри надморска висина. Освен тоа, друго, нема да припази тако доаѓате на есен, тука е ладно и студи. Има две легенди кои што се интересни и поврзани со ова село. Прво е легендата за првата фудбалска топка донесена во овој дел од Македонија и формирањето на двата фудбалски клуба Горномалци и Долномалци. И втора е легендата за Јордан Пиперката, односно нашиот револуционер, Комите и Војвода, кој што е закопан на ридот во близина на село Велмевци, за да може да има убав поглед на Церско поле. Доколку ви заинтересира ова и сакате да го откриеме село Велмевци заедно, и сакате да го откриеме и овој дел од нашата интересна Македонија, придружете ми се и да започнеме. Кажете ми во моментот каде се наоѓаме? Како се вика село? Селото се вика Велмевци. Од каде го има добиено името Велмевци? Велмевци, да ви кажам, преку планина имено Старо Велме, го вика, ова наводно Ново Велме. Ова село се рачува дека е најчисто село македонско. Цели одове 6 километри сакале турците да се населат тука, почнале да прават џамија. Одове се собрале кумитите и отишле таму да е турка да ја пала џамијата. Запалиле се и степале, поедно недела му се заканувале наводно, ќе видиме ова. И реков, се собираме, мојме таму, правиме лом, се, случајно, ако се деси нешто да загинам, ќе ме закопате Велмевци на ридот, за да гледам, е дело черешна, да гледам местото кај што сум загинал. Таму е закопан со спомени кубав и четири војници загинати, напишали се на плочата и ги пишува, и така завршило, а се зборува, некако предава женска. Мома. Мома го предава на вон. Сега мома од каде? Од кое село? Еба се од нашето село, не може да биде друга, чи видела од девака. Која е земјоделска култура што тука се одградува? Јас кога бев дете имам гојда пасено по 300 гојда. Се средени се дани. Ако имаш два дена ќе се гојдава. Ова се вика вамо долно мало, ова горно мало, она коржамо мало се вика. И се реде, кој да ојд. Ако имаш две, војдат два дена си уште, реци се паса. Сточарството беше најмногу. А земјоделски култури нешто обработ? Многу малце. Се саде лопченица, има жнијено со срб, има морано со вово, со рало, со кунји вршено, немаше вршалици, тираво трактори, така. Се ораше по нешто, али нај беше заземено сточарството. Најголемата гранка беше сточарството. Има легенда поврзана со топката која што е на сред чешма. Да, има легенда. Човекот бил во странство и оттаму е донесол така нешто. Таму работел, бил пекар. Кога ја донел топката, што се случило тука? Биле формирани според тоа што се збори два фудбалски клуба. Да. Каде се играло фудбал тука? На сред село, каде било игралиштето? Игралиштето било под селото, таму се играло фудбал Горномалци и Долномалци. Се учествували ли вие во такви фудбалски заплетки? Да, игравме, да, кога бевме млади. Точно беше. Така. И кој победуваше? Односно, кој беше ваш фаворит тим, Горномалци или Долномалци? Па, тоа беше мешано. Некогаш тие ќе победеа, некогаш ние. Ама бевте добри во фудбал, бидејќи се после тоа продолжува легендата дека се формирал ФК Славија, да, фудбалскиот клуб и играл малци по широк. Така, така, точно е. Играле во Демирхисар, Кичево, Битола и така. Кажете ми, селската чешма, од каде се снабдува со вода? Селската чешма се снабдува дозгора од може негде скоро од Илинска планина, негде е далеку 10 до 11 километри. 10-11 километри дојде убава вода тука. Да, да. Сега да влеземе внатре во местната заедница, бидејќи таму има неколку интересни работи што би сакале. Може, може. Ај,
Која е селска слава тука? Овде во село Велмевци селска слава на целото село е Свети Илија. На таа слава од сите места кај што се нашиве раселени мештани од Велмевци идат, се збират токму на ова стрецело и се на ова стрецело им идит и музика, свират на тој ден, се дружат сите наши кои што се велмешани и се прославуваат денот Илигден по повод на Илигденското востание кое што било одржано, а овде токму кај оваа црква се гледат на снимците дека Јордан Пиперката уште 903 година го прогласил Илигденското востание со неговите мештани овде во Велмевци. Заклетвата во врска со Илигденското востание, Јордан Пиперката заедно со неговите сочетници, односно со луѓето од четата, со другите комити, каде има дадено? Тука на сецел или на некој посебно? Тука во црквата, кај црквата, пред црквата се гледат. Што е тоа што се специјалитети, што се прават, нели се знае кога е постна слава, кога е мрсна слава, како се слави? Имат сведните кои што паѓат и во постно и во мрсно. На постните сведни се почастуваат гостите со риба, со пиперка, со граф, тавче, графче и така некои постни јадења, сарма, исто така. Ако ќе е мрсно, тогаш се куват. Тоа ми кажува старите мене за аранѓел дека се кува овца, се коли овца и во котел се вари, а се вари со компир, со ориз. Тоа е тоа што вас ви оставило впечаток, што општо гледано ваха е нешто што доколку си бил стар велмешченец или нов, што е тоа што би ти направило кеф кога ќе дојдеш дома да каснеш. Кога ќе дојам дома, најпоче ми преостанува да кастам тавче, графче. Тоа е едно. Леќа, исто така. И риба, пастрмка риба, која што се служи за тие сведни постни. И пиперката, пиперката која што е црвена пиперка, туршија пиперка за мезе, патлиджан исто така за мезе се мезело. И така во тој дел тие храни се служело. Јордан Пиперката е роден во село Козица, има 10 километри од овде по рекава према Кичева. Кога по нарастал младич беше бил, тргнал да оди како сите наши стари по печалба. Кај нас се сите фурнажи биле. Јордан со стрико му Божина, кинисале од вода најгурбет, обично во Бугарија, фурнаджи биле. И на фурна работал Јордан. Бил момче 18-19 годишен момок. Меѓутоа таму се затекнал со организацијата ВМРовска, ТМРО тогашно. И овие го гледаат како голем патриота. А Пиперка го нарекле дека е брз и луд бил. Му дале задаток да се јави во областниот одбор комитет што бил тогаш во Битола. Се вратил од Бугарија. Што ме бара тоа, она, му рекле ти ќе ни служиш и како организатор и како борец ако треба. Меѓутоа бркај работа се, пак го вратиле во Софија. Ко дошел во Битола пред востанието 903 година, му дале и задатак ти да бидиш војвода, ќе ти дајме и ќе собереме борци и ти од твојот крај и да чуваш тој крај таму. Се сложил овој, тајна била работава и така натаму. Јордан си дошел овај крај горни и долни Демирхисар да го чуваат. Неговите борби и одбрани, например, во Карбуница со Сеферага, така мислам се викал од Атиша, од кај бил Кичевско, никој не може од него да го победи, борба водале во Дјурѓејца горе, над Карбуница. Јордан му рекол, излези куќе едно ово, она го тепал, го заклал Сефере. И од тогаш уше по
авторитетен бил меѓу комитите и така натаму. Борба се водила и тогаш. Тоа ми е зборот дека бил лут и брз и пргав и не трпел ништо. Интересна е по мене што сум слушал за погибието за Јордан. Заклетвата каде била дадена? Заклетвата за војводите од Горни Демирхисар до овде и комитите во нашава црква овде. Легле, тука заклетва зеле. Место да одат другиот ден за Крушево, тие што биле задолжени на конгресот. Ошле, а овие морат и му рекле на Јордана, јас по две верзии знам Јордан, овај Анѓелко од Железнец, дека Јордана го оставиле да го чуват крајов овде, да не нападнат и да не оди на конгрес. И мислам, тој не отишол на конгрес. И така направил Јордан, не отишол таму. За погубијата на Јордан? Е, погубијата, за не имат верзи, во право е народов, го воспеале, како свеко борец, јунак и нашите, сите биле тие во борба на некој начин, сите воспеани, али за жал, сите предадени предходно. Многу сме имале предавници. Истиот случај го снашел и Јордана. Јас ова ќе го кажам оригинал. Иначе има многу песни дека Јордан загинал во неравна борба со многу броен аскер и така натаму. Не било то така. Тој се борал со помал аскер или ако бил опколен и така натаму. Има разни приказки. Јордан е погубен, утепан на 10 август. Една недела по востанието од Смилево. На 9-ти отишел во Цер, едно село овде, на наконак. И распоредил комитите по куќите во селото и си поставил таа негова стража, едно друго. Се раскомотиле, си одмарале таму, добили вечера, по селова и ранели. Меѓутоа еден царанец, ние цер го викаме Кодоши, седнал од цер пешки, тогаш немало ние патишта, нише, ошел во она, Прибилци, тамо бил и Мудурот, и Мудурот, и судијата, и оние, полицијата, се, им јавил, си имал врски и тој платен бил веројатно за тоа, да каже каде и кажал Јордан вечерва е наконак во цер. И овие се спремале турците ваму таму, дур дошле до цер, веќе зора се зазорило. Стражата од Пипарка јавила, бегајте, иде аскер. И тие онма од Каршија, Цршанска Загора, викам на она, пребегале. А 10 август то било жешко, запурниво, муви и така натаму. И распоредил овие комитите по смреките се. Тој само оди лево, десно, место не го трпи. Што е? Абе, кој ме предаде, дај ме во цер да го протепам. Од татко му, кој советник му бил, и тој во четата, му рекол Јордане, смири се, одмори малку, вечер ќе се смрачи, ќе поедиме во цер. Не, сега ќе идете. Доброволци, ако нема никој. И се јавили оние тројца. Ќе идеме и ден е на само напладне. Преку полето, а тамо имало жетвачи од село Сълб горе, ги виделе овие наоружени со куршумите водат и се посмеваат и така натаму, ама загрижени право во цер. Ден е напладне. Одни ми пак онма отиште во Соп да кажа дека четворица комити помина во цер влег. И сопјани од Соп горе, засада на патот. Одма. И дочекале, јаве, јота да идат, го натепали, били е во цер, го натепали и се смеат, весели Јордан, ваму, таму.
ама овие со пушките, сите нанишан, сите четворица на патука и легна. Баба ми мене ова ми го кажуваше. Поминале неколку дена, ама почнале лешевите да се распаѓа. И не смеели да ја чуваат. Меѓутоа, не смеели ни едно село да ја земи, да ја закопат на нивни гробишта. Иначе ќе го горат селото. Јордан пак, пред да го убиат, кажал се иде, хај да загинем, ќе ме закопате во Велмевци, Череш на горе, на Ридот. Многу комисии имало, па да им дадат согласност каде е закопнина и така натам, накрај им дале, али овие се туѓинци, не се наши, не ги познаваме. Баба ми ги гледала, вели на колје ги носе. Им се мата нозете, главите обесени и ние гледаме скриени. Ако иде аскер, имам не зари фереџе дома, би како девојка јас вели бев. И мораш да го носи зарот и фереџето. Една од тие девојките што биле со баба ми, на тој од Црско комитета пред неколку дена му сплела чорапи за планина да ги носи, ама се носе селски со везови со едно друго и таа ги видела чорапите и писала леле братчето моје, леле, и овие да не чујат долу во Визба ја затвориле, не смајте, и така поминале и качили горе на Ридон, Черешне, тамо и закопали. Еснаф од наш занаечите од Прилеп и Битола се организира, на бугарски беше пишан споменикот, му направа со крст споменик и го обележа закупнината групојте. Онај споменик е после сега направен и исто само со друга слика. Така да ова е вистината по бабим, од баба ми кажувањето. Колку време живееш тука? До околу 10 години. Која е причината поради која што се мотивираш да дојдеш од Битола во Велмевци? Пред се од здравствени причини сум дојден од Битола во Велмевци и нормално и моментално се занимавам со козарство. Имам околу 130-140 кози, имаме чист амбиент, имаме чиста околина, имаме чист воздух. Главна причина беше тоа, мислам. Како вообичаено се подготувате за поминување на зимата? Значи, има ли нешто посебно што се прави за да може како дел од Велмевци, како дел од тоа што треба да се случува тука поврзано со козарството, да го направите за да може зимата да биде убава и благодетна како што треба? Па сега, во секој случај, моментално сме на 1000 метри надморска висина, планина, зимата си е зима, тука знае да падне и по 1 метро снег и да се држи подолго време. Сами се обезбедуваме за се, мораме да се обезбедиме храна за неколку месеци за тој зимски период, така да... Мислам, сепак, планина и село. Како што ја ветив, така и испонив. Го видовте село Велмевци, го искусивте од близку, што е тоа да се биде прав велмевчанец. Ние го завршуваме прилогот кај Јордан Пиперката и неговите соборци, како што и доликува на крајот од оваа репортажа. Вие останете со нас доколку сакате да ги дознаете и откриете заедно со нас останатите интересни делови на Македонија. А што да ви кажам? Село Велмевци поубаво нема. Велмевчани, посилен и појак дух. И пожелезен дух од овој нема. Затоа што за џабе не се рекло, во Демирхицарскиот регион можеш да најдеш само челични и железни луѓе, ништо поинакво.